Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите обланда ролати. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Додаваме 200 грама шеќер. Го ставаме садот на пареа. Матиме со миксер додека кремот ја добие потребната густина. 100 грама чоколада ја кршиме на парчиња и ја додаваме во садот. Повторно матиме со миксер. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме садот од оган. Во намокрените кујнски крпи ги свиткуваме обландите. Сувото грозје го преливаме со румот. Во сад за матење ги ставаме маргаринот и шеќерот во прав. Матиме со миксер додека маргаринот стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксер додека смесата се соедини. Ги додаваме сечканите ореви и урми, сувото грозје со румот и мелените бисквити. Матиме со миксер додека филот се соедини. Половина од филот нанесуваме врз првата обланда со мазната страна надолу. Виткаме ролат. Постапката ја повторуваме и со втората обланда. Откако филот ќе се излади и стегне, ги сечеме ролатите на парчиња. Едниот цел ролат го ставаме на чинија за сервирање, а до него сервираме парчиња обланда ролат. Во тенџере на оган ги ставаме млекото и шеќерот. Преостанатата чоколада ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Тенџерето го тргаме од оган. Со лажица со изладениот чоколаден прелив ги украсуваме ролатот и парчињата ролат. Декорираме со зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Добар апетит!